Спортот во крвта, спортот во вените, секаде низ телото, низ умот, низ сите пори од битието. Анита Никушева Ванчева заедно со Мартин Клинчаров, председателот на Сојузот на спортски федерации на Македонија, и за него важи истото. И тој е цел живот роден во спортот и се уште постои во спортот. Ани, добро утро. Една многу благородна идеја, јавен конкурс за дизајн на национален дрес на македонските репрезентации, облечија Македонија, па конкурсот е веќе објавен, дали има некакви резултати, што се случува на оваа тема, го опрашуваме Мартин Клинчаров, повели Ани, минути за спортот и за тебе. Бранко, добро утро по втор пат. Не случајно ја одбравме оваа локација во центарот на Скопје, во близина на Порта Македонија, каде што секогаш ги чекаме нашите спортисти кога ќе остварат некој голем успех, а тука на плоштад Македонија токму во голем број, како што споменав, сме се собирале и ќе се собираме во иднина кога ќе прославуваме големи спортски успеси. Конечно, македонските спортисти добиваат унифицирани дресови на оваа тема. Утрово разговарам со мојот соговорник, кој што веќе ти го најави, Мартин Клинчаров. Добро утро, како сте утрово? Добро утро, Ани. Добро утро на сите гледачи на македонска телевизија. Една убава тема. Меѓутоа, како спортист, поранешен спортист, човек кој што буквално целиот живот е посветен на спортот, ќе ве прашам, националниот дрес е нешто свето за секоја држава, за секој македонец, за секој спортист. Кога вие настапувавте надвор од нашата држава, како се чувствувавте тогаш? И секој сон на секој спортист е од почетокот на своите спортски денови, своите почетоци е да настапува за репрезентацијата на својата држава. Така што мислам дека тука нема потреба да зборуваме што значи националниот дрес за секој еден спортист, без разлика во кој спорт, дали е колективен или индивидуален. Така што посебно за оние играчи кои настапуваат во странство, секогаш пред се нивната цел е да се представат себе си во добро светло, но сепак да ја представат и државата од каде што доаѓаат. Распишувавте конкурс за нови унифицирани дресови за нашите репрезентативци. Како тежа конкурсот, се пријавуваат ли веќе? Идејата е доста стара, сега малку ја актуализиравме. Она што требаше да се реализира многу претходно не се реализира. На самите почетоци во оној концепт, во создавањето на концептот како би се одвивале работите околу, посебно Сојузот на спортски федерации, беше да го актуализираме ова прашање, затоа што сметавме дека е добро да сите репрезентации, сите репрезентативци во сите спортови бидат унифицирани и да се знае од каде доаѓаат. Го распишавме овој конкурс, на 15 април почна пријавувањето. Сакавме да тоа биде еден сеопфатен национален конкурс, каде што сите буквално сите кои имаат интерес да се пријават, да дадат свој придонес, да дадат своја идеја, па од се она што ќе пристигне да одбереме еден заеднички да одбереме еден национален дрес, унифициран дизајн кој ќе ја представува државава. Сега за сега интересот е доста голем, доста прашања, еве први 5-6 дена како е отворен конкурсот со оглед на тоа што и фатиме велигдинските празници. Интересот е навистина голем. Еве сега веќе очекуваме, до сега имаме пристигнато неколку дизајни. Сега ги очекуваме оние кои се, да кажам, попрофесионални од луѓе кои се занимаваат со дизајн. Конкурсот ќе трае се до 15 мај. Има ли посебни критериуми кои се може да конкурира на него? Намерно оставивме малку подолг период од месец дена да им дадеме простор на сите, да пред се прво добро да го осмислат, а второ и да имаат време тоа да го спакуваат малку по-професионално, да кажам. Не сакавме да го оптеретуваме конкурсот со некои големи критериуми, баш заради фактот дека да може сите да се пријават. Критериумите се едноставни, да ги содржи националните обележја, добро познати национални и автентични македонски традиционални обележја и оние кои ги имаме нормално почнувајќи од сонцето кој имаме на знамето, па се натаму. Така што тоа е некој критериум кој треба да биде запазен. Оставивме широко дали сакаат да дизајнираат комплет дрес со шортс или само дрес, дали ќе дизајнираат дресови во посебни спортови и така натаму, така што тоа го оставивме да биде слободен пристап на секој оној кој сака да се пријави. Да споменеме дека има и награден фонд за оние кои учествуваат. Па да,
ставивме еден награден фонд кој мислам дека е символичен, но сакавме да дадеме еден мал поттик кон сите оние кои ќе се пријава дека трудот нема да им биде залуден, иако најголемата награда е потписот кој ќе стои на оној кој ќе биде избран за дизајн на националниот дрес, потписот на авторот ќе биде втиснат во дресот и мислам дека тоа е најголемата награда која може било кој автор или било кој дизајнер да ја добие, така што мислам дека наградниот фонд, иако символичен, мислам дека ќе биде мал поттик за учесниците. Верувам дека спортските работници ја поздравија оваа ваша идеја. Па пред да го официализираме конкурсот на некој начин, ние имавме да кажам натрешни некои консултации пред Сојузот на спортски федерации на последното собрание таму на почетокот на март. Го издискутиравме ова, побаравме мислење од представниците на федерациите и сите едногласно беа за тоа дека треба вакво нешто да има, посебно заради фактот што сега имаме ситуација каде што секој сам се снаоѓа, па гледа да ги усклади само боите на држава без оглед на дизајнот кој го има или на располагање кај производителите на опремите, така што сите беа едногласно за оваа идеја за овој конкурс. Како председател на Сојузот на спортски федерации на Македонија најавивте мали измени за годишнава програма 2025. На што се става фокус во наредниот период? Па нема некои големи измени во смисла, тоа се оние манифестации кои традиционално се одржуваат и традиционално се белек на државава. Оваа година можеби не успеавме, но за следната веројатно ќе направиме еден календар од почеток на годината, да имаме еден календар со точни фиксни датуми кои ќе може да се промовираат пред се тука, мислам на оние манифестации со кои можеме да го развиваме спортскиот туризам пред се, кои не се од професионален карактер, туку се имаат и рекреативен карактер, така што мислам дека тука пред се на Скопскиот маратон, исто така и Охридскиот маратон, не пливачкиот, него оној Охрид трчат, кој е пандан на Скопскиот, би го развивале и спортскиот туризам, така што би со тој календар на почеток на годината би им дале можност на сите овие кои сакаат да се пријават и да учествуваат надвор од границите на држава да имаат време и да се подготват. Тука е Охридскиот пливачки маратон, тука е Струшкиот ракометен турнир, тука е фестивалот Илинден за 1 и за 2 август кој се одржува исто така во Струга, еден настан од рекреативен карактер со многу автентични работи кои ги нуди само Струга и тој дел, така што ќе има доста настани, ќе биде баш на богато спортско лето. Да, убави спортски настани најавивте за летниот период. Благодарам на одвоеното време. Се разбира ќе се вклучуваме повторно затоа што има и со што да се пофалиме како држава. Ви благодарам на поканата и во секое време. Благодарам што еднаш.